В недела на програмата се натпреварите од петото коло од Втората македонска фудбалска лига, а гледачите на телевизија М-нет ќе имаат можност да проследат два натпревари. На М-нет телевизија ќе имате можност да го проследите мечот меѓу Брегалница и Согово, дерби на истокот во кое штипските сини се големи фаворити за трите бодови од повеќе аспекти, како од играчки аспект, домашниот терен и домашната публика. Дерби кое во минатото ги полнеше стадионите, дерби за престиж, а сега дерби во кое Штипјани влегуваат како големи фаворити, па жетварите со новиот тренер одат по изненадување. Преносот од Штип на М-нет телевизија ќе започне во 15 часот. На спортскиот канал М-нет Спорт ќе може да го проследите натпреварот меѓу ланскиот прволигаш Македонија Ѓорче Петров и Каменица САСА. Во меч каде лавовите се големи фаворити во дуелот со Рударите, кои би биле среќни со ботот за нив тешкото гостување во Ѓорче. Квалитетот е на страната на Македонија Ѓорче Петров. Лавовите во Втората лига располагаат со најквалитетниот тим и важат за главни фаворити за освојување на првото место и директен влез во Првата лига. Преносот од Ѓорче на М-нет Спорт ќе започне во 15 часот.